тие се мајки, гаат семени вредности, се достоинствени граѓанки на својата држава, но имаат уште неколку карактеристики што ги одвојуваат од другите жени. Кои се тие карактеристики што ги имаат жените лидерки? Што всушност треба да имаат жените за да станат лидерки како особина, карактеристика и вештина? Која е разликата помеѓу машкото и женското лидерство и колку на жените лидери им е тешко да се изборат со биолошките, обштествените пречки да се остварат во своите кариери и да бидат успешни професионалци. На сите овие прашања денеска ќе одговориме со моите две соговорнички, со Даниела Новеска-Велјановска, поранешна ракометарка и денешна успешна предприемачка, а вие представуваме и Росица Миладиновиќ од Република Србија, која е една од најуспешните предприемачки на регионално ниво. Почитувани, ја следите емисијата Мој збор, концепт Двоглед на тема Женско лидерство. Даниела, ти благодарам што прифати поканата денеска да гостуваш во емисијата Мој збор и да разговараме на тема Женско лидерство. Ти си успешен спортист, поранешна репрезентативка на Македонија во ракомет, денеска успешно се занимаваш со предприемништво, односно си активно вклучена во бизнес секторот, покрај тоа се занимаваш и со едукација на деца и уште ред други активности и мислам дека си вистински избор за соговорник на денешната тема. Сакам да те прашам со однос на тоа дека спортот ти е првата област во која што се реализираше и на македонската јавност и позната, нели, како спортистка и ракометарка. Сакам да те прашам колку спортот како тимска игра ти овозможи да можеш да на некој начин препознаеш кои поединци треба да ги интегрираш во твојот тим и да го избираш вистинскиот тим за работа и колку изборот на вистинскиот тим практично е патот до успешна предприемачка приказна. Магда, ти благодарам за поканата, навистина интересна и актуелна тема денес да се зборува. Спортот од кога го имаш веќе во својот живот од мали години те развија во една сестрена личност. Самиот тој тренажен процес залага многу дисциплина, многу упорност, многу волја, многу трпение за да се постигне на крајна цел. Успех во некој надпреварување, победа на некој надпревар и така натаму, или па да се циља кон одредена цел во функционирање во полето на бизнисот или работата. Сите тие, да речам, карактеристики едноставно се вмрежуваат во мојата личност или во личността на нас спортистите и некако тоа го носиме како квалитетни црти на нашата личност и со тоа делуваш и во другите полиња во животот понатаму. Жената треба да се едуцира, треба да се еманципира и континуирано да учи. Денес е свет на достапни информации и е многу важно да се создаде таа вештина на континуирано учење. Многу работи не сум знаела, но само сум имала желба да ги научам. И не ми представувало никаква граница годините. Така, сум одела на обуки за маркетинг, нутритивен консалтинг сум држела, сум правела обуки за исхрана, за спортска исхрана, магистратурата ми е во таа насока, заврши факултет за спорт, така мислам, имам докторат кој што е во тек и така натаму, така да тоа е, мислам, клуч кај жената да може да фати чекор со мажите кои што се веќе поставени на позиции и да докаже дека она е едноставно вредна, бидејќи знаењето е мојки денес. Русица, ти благодарам што ја прифати поканата да бидеш денеска гостинка во емисијата Мој збор и да разговараме на тема женско лидерство. Ти веќе со децени наназад успешно се занимаваш со предприемништво и според твоите признанија си еден од најуспешните предприемачи во регионот, односно на Балканот. И она што сакам да ти го поставам како прашање,
воведно прашање се со цел нашите гледачи да можат повеќе да те запознаат како почна твојата приказна и кога ти одлучи да се занимаваш со предприемништво. Највеќа среќа и успех е да останете доследни себи и пословној етици коју заступате или било коју фирму за коју радите, да чувате интерес фирме и интерес своје личности и да заштитите тај интегритет. Ја могу да кажам да сам на тржиште кренула 90-ти година да се бавим комерцијалом и тада је била редкост бити трговачки путник у Југославији на нашим, да кажем, балканским теренима и то је био једно, да кажем, велико интересовање и мојих пословних партнера. Некако сам, што сам била млађа, била сам их и занимљива. Односно, чудили су се моји храбрости да будете на путу, да будете у контакту са људима, да правите уговоре и да тако завршавате послове од интересе компаније које заступате. Ја сам имала среће да тада радим у Бамбију, једној препознатљивој компанији по плазма кексима, где је сама по себи та технологија и кекс сам се продаво, али уједно смо ми проширили тај капацитет продаје и остварили једно значајно име на тржишту. Тако да сам са својим резултатима рада ја и напредовала, моји менаджери су увидели то и пружили ми шансу да дођем до руководиће функције, де је то изискивало једно велико одрицање за мене, како у породици, тако и у слободном времену и са пријатељима. Једноставно, жена лидер, ако желите да постанете, морате да направите једну, да кажем, добру стратегију за себе, за породицу и за тржиште. Значи, ту мора свако да има своје посебно место. Никад једно на уштеб другог, Породица је за мене била пре свега светиња и изискивала је моју велику жртву и одрицање неког мог слободног времена када сам на путу и све остало и знала сам да идем на службене путеве на неколико дана. Ја сам морала све да припремим што се тиче хране, гардеробе, да оставим код куће све то уредно и да када дођем нормално све то поспремим, средим. To je taj deo porodice, onda telefonom u kontaktu sa detetom, sa zadacima, sa ovim i onim. Tako da su to neka, da kažem, i odricanja, ali su ljudi, bez obzira na sve, imali razumevanja za takve neke moje kontakte koji su bili van poslovnog dela i svi su moji znali dan danas da mene privatno svi mogu zvati posle 15 časova. To su neka vremena koja su primerena za porodicu, za prijatelje, ali vreme radno je za mene uvek bilo poslovno vreme, tako da je to ostalo tako. Tržište je prepoznalo kvalitet, moj menadžment je prepoznao kvalitet, ja sam bila na neki način i brand menadžer stvarajući ime nekog proizvoda i uspela sam mnogo u tome i mnogim drugim kompanijama u Srbiji sam pomagala da plasiraju svoje proizvode normalno, da su kompanije u kojima sam ja radila bile na prvom mestu, pa posle svima drugima pomagale da nađu svoje prisustvo. To mi nije bilo teško jer ja sam znala da posle mene, bit ću ovako iskrena, mnogo ostaje prostora malog za bilo čiju realizaciju. Druga kompanija, jedna od još više poznatih je kompanija Simpo gde sam radila, na poslovima komercijalnog direktora. Tada mi je bio radni zadatak da uvedem Simka čokoladu na tržište Srbije i šire, Crne Gore, Republike Srpske, Makedonije. Tako da mi je to ovako bilo jedno zadovoljstvo. Sama po sebi čokolada je slatka i moj posao je tada bio još slađi posle Bambija. Znači isto je tržište, isti kupci, nema tu nikakvih noviteta, samo je u pitanju drugi proizvod koji je nicao na tržištu i mogu da kažem da je bio glavni konkurent Milka čokolade jer je dostigao isti plasman u količinama kao i Milka čokolada na tržištu. Još jedno ime koje je jako značajno, na koga sam ja ponosna i za koga mogu da kažem da mi je ovako reper i kruna mog rada, to je uvođenje Voda Rose na tržište.
Srbije i šire, paralelno sa Simka čokoladom, jer sam i toj vodi, koja je izuzetno visokog kvaliteta, dala im po sebi. Tako da, eto, moji prijatelji, moji poznanici, moji sugrađani, moj kolektiv i svi drugi znaju za te moje rezultate i država i privredna komora su me prepoznali kao ženu lidera i tako da sam i dobila to priznanje za ovaj region Braničevskog okruga u privredi i u biznisu, a drugo imam i dosta drugih priznanja. Pre, odnosno 2009. sam bila u prvih 50 žena u biznisu Srbije, zatim 2019. sam bila u prvih 30, da bi ove godine dobila nagradu Beogradski pobednik u svojoj profesiji. Успешните жени се менаджери на своето семејство, ги организираат работите во домаќинството, се грижат за одржување на стабилни семејни односи, а надвор од сферата на приватното и на семејството се соочуваат со истите предизвици како што се соочуваат и машите. Дали машкото и женското лидерство се рамноправни и колку раѓањето и одгледувањето на децата и исполнување на улогите во рамките на семејството кои што и се зададени на жената, впрочем и се еден тип на сопирачка да може да се оствари професионално и да ја гради понатаму својата кариера, се прашања на кои ќе одговориме во продолжение. Дали сметаш дека машкото и женското лидерство се разликуваат и кои се тие карактеристики кои треба да ги има жената лидер? Спомнавме дека тоа се дисциплина, чесен однос може би кон работата. Дали имаш нешто да додадеш на списокот на карактеристики и вештини на жена лидер? И дали сметаш дека на некој начин жената поради својата биологија и обштествена положба до некаде е заглавена во, да кажам, семејните релации во приватната сфера и тоа на некој начин го успорува незиниот пат за самореализација во професионалниот живот и во кариерата? За се е потребно добра организација, ќе кажам. Јас денес се чувствувам како успешна и среќна мајка и сопруга и успешна деловна жена, да речам, така. Кога имаш вистинска поддршка од сопругот, од ќерката моментално, значи имам максимално разбирање, нема нешто што може да ме запре, да речам. Но сеќи и оние лични особености од спортот, да речам, и навистина се чувствам задоволна со себе, што е многу важно денес, а дека е теретот преголем да си успешен дома, со семејните обврски да ја направи целата организација и да водиш еден бизнис, навистина е големо оптеретување, што може би порано не било така, меѓутоа денеска е модерно време и некако мора да се носиме жените храбро со сите предизвици во животот. Кога никој ќе ви даде комплимент дека сте убаво изгледате и сте привлечни, е во ред. Меѓутоа, поголем комплимент за мене е кога некој ќе ви потенцира вашата внатрешна убавина. Така? И не само да биде доминантна и гласна, него може би некој по-софистициран модел за мене жената да биде тивка, мудра и сепак влијателна. Така некако, како некој модерен модел на жена лидерка. Кај нас мислам дека 2006 година и стапи во сила закон за еднаквост меѓу мажи и жени во политика и во институции кои што каде што е потребна одговорност е со цел да се даде поголема почит и значење на жената во општеството. Има доста иницијативи кои што еве мислам приватни невладини организации така натаму кои што го подигаат гласот за свеста на жената во општеството. И тоа треба да е така. Жената треба да има поддршка. Еве сега ќе го спомнам примерот со младите наши репрезентативки кои што настапуваат на Европското првенство за кое што сме домаќини.
иако капацитетот сите го знаеме дека е ограничен, некако медиумите и јавноста даваат поддршка на девојчињата, што мене навистина ме радува. Што може би порано не беше тоа толку изразено и гледам некаква промена во свиста кај нашиот народ. Тоа е многу убаво да се спомне. И да, конечно за вашето прашање, мислам дека не постои разлика. Значи, и мажот и жената, значи, едноставно мора да ги поседуваат овие карактеристики, меѓутоа жената е во предност, затоа што она е племенита личност, она носи живот и кај неа некои сетила се многу повеќе развиени за разлика од мажите кои што се носители на функции. Така да кога двата машкиот и женскиот ум ќе се соединат, некако мислам дека доаѓа комплетно едно право решение за било каква цел идеја и така натаму. Колку е тешко да се биде жена лидер и дали е исто да се биде жена лидер и маш лидер, со однос на тоа дека ги знаеме оние податоци, дека жените се инволвирани во биолошкиот процес на раѓање на деца и нивно хранење, и исто така обштествената положба никако предвидува жената да е поблиску до воспитание и образование на децата, барем во нивна помала возраст. Колку сите тие семени релации и приватниот сегмент во женскиот живот практично го успорува незиниот пад во реализација во кариерата и во професионалниот живот воопшто? Лепо питање и тежак одговор. Činjenica je da je to bilo teško na samom početku, prvo od porodice, da se žena bavi takvom vrstom posla i da je dosta odsutna od kuće. Prvo je taj segment u okruženju bio jako težak, ali je trebalo izboriti se, trebalo je dokazati da jedna žena može sve, biti i poslovna, a imati i porodicu. To je prvi deo problema. Drugi deo problema je biti na tržištu sa muškarcima koji su tada bili u zrelim godinama sa dosta iskustva. Ja ih nazivam pravi lavovi na tržištu, gde sam ja kao početnik, kao žena, to posmatrala sa strane i bukvalno upijala i krala njihovo obraćanje, njihovu komunikaciju, mere za poslovnost i privatnost i presecanje u nekim stavovima, pričama i oštar nastup za branjenje svoje ličnosti, za branjenje svojih poslovnih ideja. Bilo je jako teško, ja moram da priznam da svi mi, bez obzira gde smo i gde živimo, sredina jako malo prašta nečiji uspeh. Čak bilo gde da sam, ja sam inače iz Požarevca, čak i ovde u Golubcu, kada sam imala prilike da odnesem svoja priznanja i pohvale od strane društvene zajednice, imala sam jedno iznenađenje, prosto ljudi su se pitali kao, a šta će to našem gradu, našoj sredini? Meni bi bilo čast, ja i svoje kuvare, kada ih neko nagradi ili bilo kog iz osoblja, ja se ponosim time i nagradim ih na jedan drugi način, finansijski ili nekim danima ili bilo kojim načinom. To je deo motivacije, da ljudi rade i da znaju zašto su angažovani i zašto donose rezultate. Naša sredina to jako slabo zna da ceni i da prepoznaje, a naročito kada su žene u pitanju. Meni je dovoljno uvek bilo da mene moja porodica i moje okruženje, kolektiv u kome radim, zna to da prepozna, da ceni i da se ponosi. A za sredinu, jako malo ljudi zna da ceni nečiji uspeh i teško se bilo koji uspeh prašta. Ljudi su znatiželjni, sujetni, prosto misle da doći do nekog cilja i do nekog rezultata da je to jako lako. Moj radni dan počinje ujutru u 7, završava u 24 sata.
Kada bi svako barem pola radnog vremena toliko radio, naša država bi bila jača od Švajcarske. To moram da kažem za Srbiju, ali to je karakteristika svih naroda na Balkanu. Ali zato taj naš narod sa Balkana kad ode preko, on radi po 12 sati i po 16 sati i zna da kaže da imaju para. Ja kažem, nikad nisam težila da odem u inostranstvo, jer sam i ovde za toliki rad i angažovanje zarađivala da imam normalno da živim. Tako da je moja poruka bolje biti domaćin u svojoj zemlji i raditi predano. I kad imate za sebe dovoljno, imat ćete i za društvo i za zajednicu. Tako će ceo sistem brže da napreduje i da raste. A svi oni koji znaju da cene vrednosti, oni će to prepoznati i nagraditi. Da li ženite liderki imat stabilni prijateljstva i koliko podrškata na prijateljite im je važna? Vila дека успешните луѓе околу себе имаат многу пријатели, меѓутоа за жал дел од нив се лажни, токму преди тоа што пријателите го сакаат присуството на успешните луѓе заради личната слава. Дали постојат искрени пријателства кај успешните луѓе и колку искрените пријателства се важна подршка и мотивација за жената да се оствари во својата кариера, се прашања на кое што дискутираме во продолжение со Даниела Новеска-Велјановска и со Росица Миладиновиќ. Спомнавме дека семејството и твоите најблиски се твоја најголема подршка и мотивација за твојот успех, меѓутоа сакам да те прашам и за твоите релации, социјални релации со другите луѓе надвор од семејството, на пример пријателството. Каков однос имаш кон пријателите и дали сметаш дека искрените и вистинските пријатели даваат голема подршка на луѓето и дека нивната подршка е клучна за постигнување на некаков успех? Се тоа искуство и времето го покажува правото лице на сите кои што не обкружуваат, односно делата, да речам така, сите они кои што ти се наоѓаат кога ти се најпотребни, ги чувствуваш и ги цениш и ги чуваш, затоа што денес е многу, многу тешко да се одржат вистински пријателски релации. Меѓутоа, ние во спортот некако лесно случуваме пријателства, некако сме послободни. Едноставно се дистанцираш од луѓето кои што ти создале некаков немир во животот, може би сакале да ти наштетат, некаква љубомора, меѓутоа во мојот случај јас некако сум доста така пријателски настроена и не можам да кажам дека еве конкретно имам непријател или така. Обично балансирам со луѓето и така ги изгладувам односите. Убаво се чувствувам кога немам лоша намера кон некого, ниту некој кон мене. Едноставно така. Вела дека успешните луѓе имаат многу пријатели, но дека не баш сите пријатели се искрени, затоа што повеќето од луѓето едноставно сакаат да бидат во друштво на успешни луѓе, затоа што тоа нив им носи некој бенефит. Колку ти во својата долгогодишна па и децениска работа со луѓето си успеала да направиш профилација на луѓето и тој психолошки профил што ќе го направиш да ти помогне да процениш дали некој би можел да биде потенцијално твој пријател или дали навистина неговиот однос кон тебе е искрен и однос на подршка, колку е тоа само еден, да кажам, милив момент во твојот живот. Искрено речено, у почетку и младост чини своје. Ви свугде приступате широког срца и отвореног срца у контактима са људима и време вас научи шта требате, коме да кажете, коме да причате, коме да помогнете. Ali iskreno rečeno, u svom radnom i životnom veku i privatnom veku dokazala sam lično da jako je malo pravih prijatelja, da je definitivno mogu da podelim poslovne partnere i prijatelje i lične prijatelje i kućne prijatelje. I moram da priznam da je u svim tim segmentima
dosta toga bilo sa velikim razočarenjem. U poslovnom svetu vi se postavite tako da uvijek možete sa mnogobrojnim kontaktima, vi stičete rutinu da prepoznate ličnost, da skenirate zadnje namere bilo kog čoveka kada je posao u pitanju i vi odmah možete da napravite, da kažem, neki svoj štit u bilo kom segmentu kontakata, razgovora i to je za vas na neki način olakšavajuće. Teži je ovaj primer su prijatelji. Kada kažemo prijatelji, mislim na one sa kojima se družite i sa kojima često dolazite u kontakte u sklopu porodice. E pa tu mogu da kažem da sam tu doživjela najveća razočarenja od ljubomore, zavisti. To se ne pokaže odmah. Naravno, svako te iskoristi na neki način za ono što si mu potreban. A vreme dokaže ko ostaje pravi prijatelj i ko je sa tobom u bilo koji segmentu života. Svi mi, lideri, menadžeri, imamo uspene i padove kako u privatnom, tako i u poslovnom svetu. Ne mogu da kažem da ja nisam mimoiđena toga i u svom poslovnom svetu imala sam turbulentne uspone, padove, ali na to utiče sistem, društvo, okruženje, privredne situacije, što je sasvim normalno za sve menadžere, ali oni moraju da se izbore, da nađu put i način da njihova kompanija opstane i da preduzimaju nekada takve oštre mere bez obzira na tu neku poslovnu etiku i poslovnu, da kažem, strategiju. Kažu ljudi da papir trpi sve i to je činjenica. Vi da biste, uvek imate neku klauzulu kroz ugovor da cene trpe promene na tržištu. I tu mora biti brzog efekta po cenu. Neki put je bolje i ne raditi nego raditi sa gubitkom. Ja sam uvek za to i pridržavam se tog stava. A što se tiče ličnih prijatelja, tačno se dokazalo da većina njih su tu, pored kad im nešto trebate. U mojim najtežim trenucima, kada sam imala i privatnih i poslovnih problema, uvijek vam se jedino nađe porodica. Porodica je ta koja vam daje vetar u leđa. Svi ostali, oni koji mogu da pomognu, oni pomognu, da li kroz posao, da li kroz neki deo priče. Neki put i ta topla reč je bitnija od ili taj podstrek da možete, da ćete prevazići nešto, da ćete rešiti, mnogo više znači nego da vam neko finansijski i bilo kako pomogne. Možda kroz taj neki običan razgovor vi možete da pronađete neko rešenje za neki vaš dati problem, što je meni mnogo pomoglo, jer ja pre svega volim ljude i nisam zlopamtilo, ali mi je drago da je moj poslovni i privatni deo života dosta selektiran što se tiče ljudi i prijatelja, tako da kažu da je bogat čovjek kad ima 5 prijatelja. Ali moram da kažem, ljudima kojima sam najviše pomogla, oni su mi najviše zabili nož u leđa, možda zato što pristupate emotivno, ljudski, krajnje dobronamerno, a onda se pojavi možda tu neka zavist, neka ljubomora, ne znam šta je u pitanju, da jednostavno neke reči ili neko delo vam ne bude prijatno, niti da ta cijela priča nije zahvalna celog tog prijateljstva i uloženog truda. Od razgovora su mojte dve današnji sogovornički su Danijela Nuveska-Veljanoska i su Rusica Miladinović. Svatif me deka žensko to liderstvo podrazbira posvetenost, trudoljubivost, česan odnos kon rabudata i sekako prijateljski odnos kon lugeto. Почитувани, ја следевте емисијата Мој збор, концепт Двоглед, а ние се гледаме веќе следната сабота.